Почна санацијата на смечиштето кај пробишти во близина на селото Неокази. Рокот за изведба на овој проект е 8 месеци, односно некаде до крајот на ноември треба да биде целосно завршен и пуштен во употреба оваа делница на ова слечиште. Целосната вредност на проектот е околу 14,5 милиони денари. Од општината тврда дека не е во прашање само обична санација, туку поставување на комплетна заштита од идни проблеми. Ќе биде изградено по најсовремени стандарди, ќе се постави подпорен ѕид со анкери, со шипови, ќе се направи целосно одводнување на ова слечиште, со што ќе се спречи понатамошно оштетување, односно трајно ќе се реши проблемот на слечиште. Слечиштето досега беше проблем за цела општина, па неговата санација разбирливо е олеснување за многумина. Пато беше непроводен, често пати имавме проблеми. Сега вака? Сега вака ќе го решат, ќе отидат некај брего малку натаму, ќе наја тврда подлога и готово. Ќе биде добро? Па сигурно ќе биде по-безно, шо ќе се средат работите. Нема да има веќе слечиште. Го имам возено, го знам патот. Не да е добро, него е предобро. Инаку, ова слечиште е трето кој му правеше проблеми на пробишти. Предходно, големи главоболки за овдешните жители беа и слечиштето кон Кратово и особено кон Злетово, која и тамошните жители со месеци ги принудуваше да користат алтернативни патишта.